Јавната набавка за 8 транспортни, а не борбени хеликоптери од компанија која веќе е поврзана со коруптивни скандали во Македонија и седе веќе распишани избори, е уште еден доказ за расипништвото на оваа влада. Згора на тоа, фантастичната вредност од 230 милиони евра, која преку ноќ скокна на 250 милиони евра, ќе треба да ја исплаќа новата влада. За ова, одговорност мора да има и ќе има, порача денеска од Прилеп, подпредседателот на ВМРО ДПМН е Александар Николовски. Зошто и како баш оваа компанија Леонардо од Италија е избрана, а не се избрани другите компании кои што конкурирале, колку што имаме сознание, конкурирал француско-германски огромен конзорциум во делот на хеликоптери и авиони, конкурирале еден шведски производител и еден американски производител. Зошто е избран токму Леонардо? Дали може би причината за изборот на Леонардо е огромниот корупцијски скандал, кој што беше прв корупцијски скандал на владата на Зоран Заев, зашто тогашниот генерален секретар на владата Драги Рашковски заглави во затвор. Е правосилно осуден. Дека оваа власт мисли само на грабеж и на своите лични интереси, а не на доброто на граѓаните, дури и во здравството, покажува и последниот скандал, поврзан со јавната кавга помеѓу прилепските и битолските лекари, оценува Николовски. Состојбата во здравството е катастрофална. Поделена е на личен пиар, на огромен криминал и на незаинтересираност, и затоа пропаѓаат и битолската и прилепската болница. Не е тука прашањето дали некој е виновен во битолската или во прилепската болница. Во двете болници нема соодветни услови за да можат соодветно луѓето да се лечат во Пелагонискиот регион. Ние тука имаме планирано една сериозна реформа која што почнува со првиот едноставен чекор, тоа е да запре криминалот и корупцијата во здравството. При денешната посета на Прилеп, Николовски беше запознат и со реализацијата на тековните проекти на оваа локална власт. А она што го најави е дека во новата изборна програма на ВМРО-ДПМН е предвидена е конечна доизградба на експресниот пат градско Прилеп, како и на автопатот Прилеп-Битола, а додека пензионерите уште во првата година ќе го добијат линеарното зголемување на пензиите од 5000 денари.